Иако понудата на Сорайдер Македонија Гашпар од околу 1,5 милиони денари е избрана за најдобра, сепак постапката за доделување на ловниот резерват Полаки под концесија сѐ уште не е завршена. Телевизија Кочани дознава дека претстоела и нова проценка на инвестициите на подружницата Осогово на Македонски шуми околу изградбата на инфраструктурата во ловиштето, со цел соодветно обештетување, што е процес кој дополнително ја комплицира разрешницата и ја пролонгира во недоглед. Во меѓувреме, поради дебелата снежна покривка и ограничените можности на подружницата, дивечот е доведен во ситуација на преживување. Згора на тоа, сериозно му е загрозена крвната слика поради фактот што не се врши плански отстрел на трофејните грла, а нема ниту освежување со набавка на подмладок од други резервати во земјата и надвор од неа. Инаку, ловниот резерват Полаки зафаќа заградена површина од околу 1200 хектари, а во него егзистираат елени, лопатари, обични елени, дива свиња, муфлони и срни. Се проценува дека бројната состојба со дивечот се движи помеѓу 500 и 700 грла. Истиот претставува одличен потенцијал за развој на ловниот туризам со привлекување на ловци од западноевропските земји.